да се вратиме назад, па повторно да отидеме, па повторно да направиме некои корекции, проверки и така натаму. Тие се хендикепирани во тој дел заради тоа што се среќаваат на нивната територија со артефакти кои што се многу кратки. Имат неколку или десетина или 2-3 десетини знаци, текстови не знаат ниту на кој јазик е, не знаат ни како се чита од лево на десно, од десно на лево. Методологија вака како што треба. Тие ја пробале оваа методологија, многу едноставно, многу, да речеме, и научнички, а и инженерски, да речеме. Ја пробале методологијата, виделе дека дава резултати и предпоставам дека затоа и навикна после година дена. Ме интересира следново, значи присуствувавте на еден конгрес на интелектуалци кои поредот на ништата нели би требало да ги имаат вака сознанијата за пошироки, од пошироки размери за она што значи нивна лична историја, нели припадност, колективитет, па подлабока историја од каде тие дошле, како дошле. И овде многу пати, многу често ние велиме во Македониум, дури сме изјавиле и официјално и јавно дека тоа што некој во Македонија дошол од зад Карпатите во 6-тиот век, па овде не нашол никого и ништо, е нешто што нема да држи. Теорија што, нели, и поминуваат деновите. Ме интересира како тие од таа страна на Карпатите размислуваат за истата теорија. Видите, нашите истражувања посредно дават одговор многу јасен на тоа прашање. И на некој начин ние се усогласивме и со руските сознанија и со српските сознанија на релативно значајна делегација од 10 души кои беа од Република Србија. Тие, например, има реферат, првиот реферат кој го слушнавме од Србија, од наш колега од Белград. Он малце повеќе природно и математички презентираше труд да докаже дека преселување на земјоделско население во големи размери на жени, деца, домашни животни, куче, маче, све што имате дома, да напуштите своето живеалиште, дојдете на 2-3 километри да се преселите во големи размери од неколку стотини илјади души, како што мислат дека се случило, тогаш е невозможно да се, тоа беше неговиот труд. Значи за колегата од Србија. Од Србија. И оние докажуваат дека никакво преселување во тие размери немало нити во 6-ти, нити во 7-ми, пошто србите ги омаловажува дека дошле последни на Балкан во 7 век. Ние сме дошли као порано. И од словените па последни. И од словените. И ние као сме дошле во 6 век со се черга што вела со се све, а сме биле земјоделци и нормално. Некаде зад Карпатите. Значи, нашиот труд па посредно исто така тоа го негира, што на некој начин дури и руските истражувачи се например една завршна констатација на конгресот на нашата секција е дека славјаните таму каде што живеат сега се домородно население, се автохтони, не се како да кажем, завојувачки народ кој дошол на туѓа територија, го уништил домашното население, не знам што му направил, го изел, биле канибали или што биле, и значи се дава една неприродна конотација на природата на славјанските народи. Значи една констатација дека сите славјански народи, и украинци, и руси, и чеси, и словаци, и бугари, и македонци, и срби, си се автохтони на своите територии. Тоа беше една многу пријатна констатација која веќе добива онака прави докази дека тоа што не учеле досега е изнесена, па дури и неодржливо. Дури да била меѓу редови на ваков конгрес, многу значи за општото. Можда некој дошол во тоа време, дошол, ама дошол можда 1000-2000 души, а не дошле 100.000. Не можеле да го менат етничкиот карактер на населението. Као што секаде се случува. Дали се русите свесни за таа
расцепкана енергија која всушност само чека да биде обединета некојаш во некоја иднина, ако ја дочекаме. Тие си ги бараат исто така своите корени. И како голема нација претпоставувам дека уште повеќе се заинтересирани. Затоа еден од првите говори кој што Путин не еден од првите, него првиот говор званичен кој што го држа после инаугуративниот говор негов како премиер беше дека Русија треба да си ја врати својата култура на највисоко светско место и историја, онаму каде што припаѓа. Каде што и припаѓа. Така да тоа е повеќе од јасен сигнал каде тие понатаму ќе гледаат и каде ќе бараат во ова подрачје. Инаку само една напомена. И во Русија велат дека словените дошле од зад Карпатите. Ама гледајќи од Москва. Да, именно тоа ми беше и поинтата што неколку пати ја упорно ја повторуваме. Така да нашите сознанија за балканското потекло на славјаните и руската теорија за руското потекло на славјаните не се совпаѓаат многу. Тоа али сепак нивните корени се длабоки. Она што ние се слагаме со сите учесници таму е дека корените на славјаните се многу подлабоки него што е 6-тиот век. А уште подлабоки се корените на нивната писменост која ни се врзува со 10-тиот, 9-тиот и 10-тиот век. Тоа не е никакво омаловажување на делото на Кирил Методи и на Климент и Наум. Сите си имаат свој допринос во историјата на културата. Само ние ги продлабочуваме корените. Тоа и добива нивното дело уште поголемо значење зашто направиле усовршување, развој на културата и допринеле тоа. А некое спротивставувањето тоа е безсмислено, зашто ние зборуваме за 1000 години порано. Зборуваме за нешто што има доказ кој е гранит, кој е неуништив, кој цел свет го знае, цел свет го проучува. Хендикеп е на славјанските земји што не го проучувале каменото од Розета. Каменото од Розета е многу повеќе проучуван од западната цивилизација, од енглезите, французите, зашто тие го имале. А на исток, во Русија, на Балканот, Полска, Чешка, он е скоро и непознат. Односно, прифатени се сознанијата од англиската наука, преди се. Ние придовме критички, неоптеретени со предходните догми дека тоа така мора да биде. Трнавме со еден логичен пристап кој ни го признаа дека е логичен, дека еден народ на такво високо културно ниво што биле античките македонци во нивното време, нормално дека бил писмен, нормално дека своите декрети ги пишувале на својот јазик. Пред се, а ги преведувале и на јазикот на покорените народи, како што биле и едните, и египјаните, и другите народи. Имаме втор блок на реклами. Ќе се вратиме повторно. Повторно сме овде. Остана третиот дел, последниот, ама не со огромно задоволство, меѓутоа морам и во оваа прилика дури да ги прашам нашите вечерашни гости што е тоа на што нашата научна јавност реагира. Ме интересира што е тоа што не им се допаѓа, што е тоа на што забележуваат, еве за разлика од ова што ви се случуваше на еден светски конгрес. Значи, имате друга една ситуација пред да одите, па и откако се вративте дома. Мислам, ајде, не сакам да спомнувам овде разноразни писанија по разноразни списанија. Секогаш има од кои причини некој ќе се испонаша некако. Ме интересира вашето чувство, зошто нашата научна јавност не застане како што треба, вака со две раце, зад ова огромно откритие. Ево ја нешто ќе кажам и за почетокот и за нормално односот и во самата академија. Како вие на почетокот кажавте, нашиот проект на почетокот беше поддржан од Институтот за стратегиски истражувања при МАНУ,
кој го водеше академик Никола Клюсев. Така. И ние првите